Денес е вторник, 12. март 2024 година, 72-иот ден во годината. До крајот на годината остануваат уште 294 дена. Сонцето во Скопје изгреа во 5 часот и 50 минути, а ќе зајде во 17 часот и 37 минути. Денот трае 11 часа и 46 минути. Месечината, која е во фаза на млада месечина, изгрева во 6 часот и 54 минути, а ќе зајде во 20 часот и 29 минути.